Попот што гледал на гравови кога ќе дојде Велигден. Чита Александар Станојков. Некој поп си имал во џебо на антеријата 50 зрна грав и секој ден вадел по едно зрно грав та го фрлал. Кога ќе и доврлел зрната од џебо, тогај ќе дојдел Велигден. Со прво го прашал коџабашијата колку дни имало до Велигден. „Колку дни имаме од денес, оче, до Велигден?“ „Чекај да видам, коџабаши, као ќе ми кажат граојте“, му рекол попо и посигнал во џебо, та извоил зрната од грав и пребројал. „Као што ми кажуат мене граојте, коџабаши“, му одговорил попо, „уште 40 дни имат до Велигден.“ Кога видел и чул тоа нешто коџабашијата, си скинал срце од смеа и му раскажал на сите селани оти попо на граои го нашол Велигден кога ќе биди. Секој од селаните, кога ќе го видел попо, се ќе го прашал уште колку дни има до Велигден. И на секого попо со граојте му го кажувал Велигден. Арно ама, Велигден поминал и на попо граојте не се битисале, чунќи ѓаол попадија му притурала по пет-шес зрна во џебо да се позабави Велигден, дека имала платно да ткаи и кошула на попо да му шие. И за овие граои се прикажуат и ден денеска кога му иди зборо. Едни ја прикажуваат оваа приказна со слануток, друзи слануток во тиква, а не во џебо. Како и да се прикажува, се имало некој таков поп.